На 17 март, значи пред 2 дена, 3 беше годишни на 14 години од настанот. Летајќи од Идризово за на Шапка, кај што требаше да извршуваме службени задачи, пред самото светување на Попова Шапка хеликоптерот се урна. Јас седев на крајот на клупата од десна страна, предпоследен оствари бев. И мислам тоа чувство никој не би сакал да го доживе, јас ќе го доживев. Кога он кога удри во брегот и више кога падна, ја моментално ми беше пушката пред мене, се удрив во неја главата. За момент, неколку моменти имав изгубена свест. И после тоа, кога се освести, више хеликоптерот беше застанат. Внатре се слуша колегите писка, повредени имаше писка. Јас викав, ајде, викам, ако може да излеземе, во секој случај, во секој момент чекав да се запали хеликоптерот. Е тоа чувство тогаш стварно беше, едноставно ми беше криво, зашто останав жив. Си викам, кој ќе гори сега жив? Јас секој ќе се умре, бар да се умри лесно, а не да додека да умриш секако ќе, мислам, тие болки сигурно се не би сакал да ги доживам никој, ни јас, ни некој друг да ги доживе. После тоа среќа еден од колегите што беше позади мене испадна, иначе јас почнав више да губам свест, пошто сите тие колеги што беа на клупата горе пред мене од кај кабината надолу, сите ми дојдоа на глава, ми беа качени. Од позади колегата јас почнав едно време да губам свеста, више не ми доаѓаше крв во мозокот валјда. Среќа колегата се трна позади мене, тогаш ја некако успеав да се исправам, излегов од хеликоптерот од таа транспортната врата што од позади. Кога излегов само, знам се подигнав, кога и застанав на нозе, и осетив дека главата ми е некако мокра и се извише вака со раката, кој видов дека раково цел ми е крв, тогаш видов и панцирот ми беше на мене и тој беше целиот крв испрскан. И колегите што беа на Шапка горе и од војската и од полицијата, сите гледа од озгора со апарати за гасење, меѓутоа ни еден му беше страв да притршат преме хеликоптерот, зашто не знаеа дали може во секој момент да експлодира, да пукне. И така после дојдоа. Каде го најдовте копилотот? Копилотот бил, јас не го видов до душа, ама колегите што го видов ми кажа дека копилотот авиомеханичарот Драганчо Илиевски, тој бил целиот смачкан од градите нагоре, немало ништо човекот, пошто како удрил него дјарци да го сврела напред и хеликоптерот кога почна да се лизга арматурата што ги држи стаклата, го собрала човекот и колегите што го видов ми кажа дека од градите нагоре немало ништо. Сте се повредиле на работно место, да. И за тоа и сте добиле оштета. Да. По која основа тужев, Врховниот тужев, суд ви ја врати таа? Тужевме и на добивме на првостепен, на второстепен суд добивме оштета за тоа. И потоа МВР се жалеше на таа пресуда, поднала тужба до Врховен суд. Врховен суд ја врати тужбата на првостепен суд. Првен донесела одлука да вратам 300.000 денари, после сега има нова одлука 200.000 денари треба да враќам. А 2009 година, како што кажа и генералот, имаше одлука на влада за стопирање на сите предмети против бронетелите. Е сега, дали ова држава е за некој мајка, за некој мачија, тоа не знам, јас сам изгледа така, пошто на другите колеги више им ги сопријат тие тужби, а само за мене и колегата што е другиот, што бевме у хеликоптерот, а дори имаше и колеги што зедаат многу поголема оштета од мене, многу поголема оштета, за нив МВР не се ни жалеше до Врховен суд уопште. Значи, сепак се гледа дека таму некој друг наредо е како да биде и што да биде. Колку години треба да живееш за да ја вратиш? Па нема што да, ако дојде да враќам, ќе дојдам тука пред МВР, ќе се запалам и готово. Па нема пари да земат од мене секако. Зошто ве тужа? Зошто треба да ги вратите тие пари? Па намам противправно богатење, кој јас сам да се донесам од мене, судот ме е донел одлука. Првостепен, второстепен. Имам документи дека сум бил оштетен јас со тоа. Меѓутоа, ете, таму не погинав на Шапка, изгледа вака ќе треба да погинем. Тоа е. Не можеш. Имате ли да кажете нешто за министерката? Што да кажам? Нема што да кажам, таа треба само да биде свесна што како е и што треба да направи. Јас што и да кажам е џабе. Мислам доволно се збори. И човек што има малку свест, треба само да биде свесен што треба да направи.